Утрински стихови од Библијата. 3 октомври. Божји гласници. Како што ти ме испрати мене во светот, така и јас ги испратив во светот. Јован 17:18. Но кога ние целосно ќе му се предадеме на Бога и кога во нашата работа ги следиме неговите упатства, тој ја презема врз себе одговорноста за нејзиното исполнување. Тој не сака ние да нагаѓаме за успехот на нашите искрени напори. Ниту еднаш не треба дури ни да помислиме на неуспех. Ние треба да соработуваме со оној кој не знае за неуспех. Не треба да зборуваме за нашата слабост и неспособност. Тоа е покажување недоверба во Бога, негирање на неговата реч. Кога мрмориме поради нашите товари или ги одбиваме одговорностите што тој не повикува да ги носиме, ние всушност велиме дека тој е тежок господар, дека од нас бара нешто за што не ни дал сила да го направиме. Бог делува преку кого тој сака. Понекогаш тој го користи најскромното орудие за да ја изврши најголемата работа, зашто неговата сила најдобро се открива во слабоста на луѓето. Ние имаме свои стандарди и според нив нешто прогласуваме за големо, а нешто за малечко. Но Бог не проценува според нашето мерило. Нам не ни е препуштено да ги оценуваме нашите таланти или да ја бираме својата работа. Ние треба да ги прифатиме товарите што Бог ги определува, носејќи ги заради Него и постојано прибегнувајќи кон Него за одмор. Каква и да е нашата работа, Бог е прославен со радосна служба од цело срце. Нему му е мило кога нашите одговорности ги преземаме со благодарност, радосни што сме се нашле достојни да бидеме негови соработници. Христос го прифаќа, о, со колку радост, секое човечко орудие што му се предава. Тој човечкото го доведува во единство со божественото, за да може на светот да му ги објави тајните на отелотворената љубов.